Спортската манифестација Пролетни денови на училишниот спорт годинава го има своето трето издание, а истата оваа година е збогатена со низа нови спортски активности. Велосипедизмот е нова спортска активност која е воведена за овогодинешното издание на оваа спортска манифестација, која ја организира Сојузот на училишен спорт на Штип во соработка со Општина Штип. Веќе утре учениците ќе возат велосипеди заедно со професорите на патеката покрај река Брегалница, но овој спортски настан нема да има натпреварувачки карактер, туку истиот ќе биде од рекреативен карактер. Велосипедизмот да биде на пешачката патека, да бидат опфатени сите школи, да речеме по неколку велосипедисти. И тука ќе има еден хепи енд, тука ќе има музика, ќе има игри на овој дел на почетокот на пешачката патека. Ќе се извози една рута на возење и мислам дека таа нема да биде од натпреварувачки карактер, туку едноставно децата да рекреираат. Настанот е предвиден да започне околу 10 часот наутро. Инаку, оваа година покрај стандардните спортови како футсал, одбојката и баскетот се воведе пинг-понгот, велосипедизмот, шахот и планинарењето како спортски активности за збогатување на овој спортски настан, кој е единствен од ваков карактер во Македонија покрај низата други спортски настани и активности кои ги има Сојузот на училишен спорт на Штип.